2 минути пред 10 часот и 30 минути, а време е да го имаме и третото линковско вклучување на нашата Кате, која што потсетувам денеска ни е уште од рано наутро во Куманово со снимателот Наум. На почеток ги видовме со поздрав пред Куманово, потоа зборувавме во второто вклучување за Соколана. Доста беше добро тоа да се слушне и да се види нејзиниот соговорник кој што навистина беше како една енциклопедија кога се работи за Соколаната, а сега веќе ја гледам Кате за ова трето вклучување кое што исто така ни го најави, а ќе зборуваме со кумановскиот Павароти. Така Ивана. Овде до мене имам еден господин кој што веќе навлезен во 9-та деценија од својот живот, ама како вели Пупу, не се давам. Се договоривме дека ќе живее 109 години и ќе дојдеме повторно за 29 години да го посетиме и да видиме како изгледа тоа со песна да си го продолжуваш секој ден својот живот. Симеон Бојаджиевски или попознат како Кумановскиот Павароти и започнуваме со песна. Кажи зошто ме остави и ме обли со тага, дека среќна заборави, беше со мене ти. Кој ли среќа ми открадна, срцето ти го грабна, сега знај дека секаде ликот го гледам твој. Моите мисли знај тажни се, вечно ме мачи тага, моја љубов ти пак е си, се ти проштевам драга. Кажи зошто ме остави и ме обли со тага, дека среќна заборави, беше со мене ти, беше со мене ти. Аплауз. Да слушам само аплауз од студио, слушаме аплауз или не? Слушаме, браво, браво! Кажи зошто ме остави. Ете, и колегата Марко многу добро пее, значи тој ќе живее 109 години. Кажете ми само, секој утро го започнувате со песна и секој му се обраќате со песна, така? Том се разбудам, пред да легнам, пред да станам, песна е. Кај мене е само песна, вродене. Тоа е Божја дарба, некој, како ти кажу, како болест доаѓа. Да. Ама песната и лекува. Песната е мелем на душата, мелем на срцето, мелем на љубовта. За се е песна. Така. И сега вие требаше да изберете што ќе бидете, дали ќе бидете боксер или ќе бидете пејач? Јас бев се. Бев член на друштво или градска музика сега у град Куманово. Пее за ними, имавме оркестар. Иначе пее по игранки први пат. Прв пат на природа сам пеел на 7 години. У прво деление една песна сега не ми текна која беше од Никола Бадев ја пеев. И така, и после пошав по приредби, па там негде на 57 година бевме по Војводина македонски места, македонски живеат. Даваме концерти. Јас и играв, танцував, да, и пеев. И така. Имам овдека некои фотографии, дали можете вие да ги покажувате? Ја не можам да го држам микрофонот кон камера само. Да, сега ни ова. Ова сум јас. Добро, само кон камера да ја покажаме кои сте вие. Ова десно, овде десно наше, ваше лево. Па моје лево тука и другар ми е тука Миче, а позади е тука Тупан Јанко од Скопје, иначе за работнички бранеше малку, така нешто. Целото друштво во хотел Кристал е ова. Да, супер. Супер, а кажете ми сега како дојде боксот во делот на... Боксот у наша мала тој беше прва генерација. Миче, Наковски Мирко и уште 20 незачлени тој. Ајбе, ќе идеме да боксираме, викам. Ајде, идеме да боксираме, викам. И од 57 година там до 64 година јас сам боксирал. Иначе сам победил у Краљево, усред Краљево, капитена на овој на Младост Краљево, вице шампион на Југославија, втора на Југославија. Го победивте? Да. У втора рунда со класичен нокаут. А кажете ми сега, која ви беше основната уствари работна позиција? Што работевте? Јас сум високо квалификуван машинбравар, иначе работев во Шавница и по Германија едно 3 месеца,
па потоа дојдов, одма ме запослија во амбалажа, како машинбравар, поисно сум во авталско гидрулика и алатни машини. И сега тоа, кога сме кај песната, вие и на машината и пеевте, така? Тоа беше со песна цел ден. Јас си носев столче со мене, седнав на машината, песна и си извадам делови, си ги направам и пуштам машината да работи и се е песна. И сите ме знаат Симо пеечот. Симо Павароти. Павароти, Симо Павароти, така. Колку песни знаете? Па не знам, преку 300 песни може да знам. На колку јазици? Па на 9 јазици пеам. Грчки, енглиски, македонски, српски, бугарски, турски, албански, италијански, мексички и ецетера. Добро, кога сме кај фотографии, вај уште некоја да покажеме додека сме нова линковско вклучување. Лево и десно со жената и јас сум тука, жената и јас сум тука и Снашка со внуката. Добро. Ај никоја само да извличате од овие што ги извлековме, нема да стигнеме сите. Оваа е одлична. Така, ова сте вие пејачов, така? Да. Опа, извинете, ќе ги собираме. Тука сум, пеам во хотел Кристал, иначе 20 су, не су више меѓу нас, поминати су, Бог да ги прости. Иначе, још еден докторот, Борче. И тој беше дел од тимот, така? Да. Дел од бендот. Од бендот. Да. Супер. Убави спомени со тоа, така? Одлични спомени. Па спомените ме држат. Тие ме лекуваат. Спомени и песна. Спомени и песна. Ке го завршиме ова линковско вклучување, ама која ќе избереме од овие 300 и колку само песни што ги знаете? Каде тој либе, дали мисли тој на мене? Ја за него сам обена и за него јас ке умра. Ја за него сам обена и за него јас ке умра. Коленичев јас пред него и со солзи на очите, кажи верно ли бе, кого љубиш освен мене, кажи верно ли бе, кого љубиш освен мене. Супер, ама ја мислев никоја на друг јазик ни отпеете, да не сватат погрешно дека не знаете да пеете и на друг. Само рефрен никој. Може. Ho conosciuto nell'essenza un tico ti raccomando, non voglio dire tutto il mondo e tutto il mondo canterà. Russo cia cia cia, russo cia cia cia, russo cia cia cia, russo cia cia cia. Lassù do, voglio ritornare. L'ultimo musico mi sta ancora to aspetta. Lassù do, voglio ritornare. L'ultimo musico mi sta ancora to aspetta. Pam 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 pam. Може да ве преиграм? Може. Да. Се гледаме на следното вклучување некаде од Скопје утре. Ви благодарам многу. Фала. До тебе и до Кумановскиот Павароти кој што го гледавме пред малку, му посакуваме добро здравје и да се држи онака како што изгледа и со таква енергија. Навистина ни го зголемивте расположението овде и со песните кои што ги сподели накратко тој со нас. Одлично трето вклучување од Куманово и со ова направивме една убава целина денеска. Куманово тука и Ката во Куманово со соговорниците кои што ги имавме, кои што можевте да ги видите. А точно ќе се надоврземе и до она што го кажа Кумановскиот Павароти кој што го гледавме, а тоа е дека треба да, како што се чувствуваме, всушност така и изгледаме, или пак она информација која што прочитавме вчера со Марко за кралицата Елизабета, дека не се чувствува толку стара, иако има 95 години, што значи дека стари сме онолку колку што ние се чувствуваме. Продолжуваме понатаму со она што е следно, а се разбира по топ шопот или рекламите, одиме во кујната со денешниот оброк на денот.